Преку Јапонска менеджерска техника, министерот Тодоров значително ќе ги унапредува состојбите и услугите во здравството. Овој проект се базира на така наречен Кайзен менеджмент, што на јапонски значи подобрување, а со него ќе бидат офатени сите клинички болници. Станува збор за една нова менеджмент тактика, која што мислам дека за прв пат ќе се примени во Република Македонија на било кое ниво, и во јавниот и во приватниот сектор. И мислам дека овој начин на управување или овој начин на решавање на проблемите, кој што е базиран на знаење, на вештини и кој што е базиран на конкретни светски искуства, ќе донесе позитивни ефекти за подобрување на состојбите во јавното здравство во Република Македонија. Планираните активности почнуваат веднаш со клиничката болница во Штип. Тим експерти од Министерството за здравство, начело со министерот, следните 7 дена ќе направат детален скрининг во однос на организацијската поставеност и услугите врз основа на кои потоа ќе се интервенира. Ќе се анализира финансиското работење и ќе се понудат модели за подобрување на состојбата. На овој начин сакам да практично ги проширам добрите пракси на управување на целата територија на Република Македонија, затоа што очекувам дека сите граѓани треба да имаат еднаков тип на доверба во здравствените установи на целата територија на Република Македонија. Нормално е дека секогаш граѓаните ќе го гледаат клиничкиот центар во Скопје како врвна и научна и медицинска институција, и тоа е факт дека е така. Но исто така ќе го потенцираме фактот дека во многу здравствени установи низ Македонија може да се добие еднакво или задоволително ниво на квалитетна здравствена услуга како и овдека во Скопје. Она што заборавив да го напоменам кога го представував овој концепт е дека со нас во тимот ќе бидат поканети да дојдат и менеджери од други здравствени установи како што имаме одлични ефекти од нивното работење, односно менеджери кои што ќе треба својата позитивна пракса да пренесат нас на другите здравствени установи. На тој начин практично постигнуваме две цели. Првата цел е да best practices, односно добрата пракса ја и искуствата ги пренесуваме на нивните искуства ги пренесуваме на целата територија на Македонија, од друга страна ги истакнуваме нив како добри менеджери кои што одлично си ја вршат својата работа. По Штип, со новиот современ менеджмент концепт, ќе бидат опфатени и болниците во Битола и во Тетово, а подоцна и сите останати.